Добро вечер. Ново издание на наша тема, почитувани. Денеска тема на денешната емисија ќе биде политиката. Вечерашен гостин во О2 телевизија Андријана Стојановска-Врамовска, магистер, политиколог, но и државен советник за регионален развој во Министерството за локална самоуправа. Ке чепнем повеќе теми поврзани со политиката, за она што ни се случува во моментот, за тоа што каков период помина Република Македонија во изминативе, веќе кажеме, 2 години, доста турбулентен период, но и она што ни предстои во иднина. Добро вечер, добре ни дојдовте во регионалната О2 телевизија. Добре ве најдов и ви благодарам за поканата. Генерално најавив темата, значи политика, тоа е многу обширна тема, но еве ќе почнеме со она што во моментов е најактуелно и она што сите нас не засега, можам да кажам. Политички турбулентен период, веќе кажавме во Република Македонија, политичката криза која што ни се привлекуваше еве да кажеме 2 години, не доведе до предвремени парламентарни избори. На истите уште еднаш со 51 пратеничко место повторно довербата на граѓаните ја освои ВМРО ДПМН. Потоа нели следеше да мандатот за новата влада повторно му биде од страна на председател на Република Македонија доделен на лидерот на ВМРО ДПМН, господин Никола Груевски, кој што доби мандат за формирање на нова влада. Сите сме во очекување, некако броиме денови, очекуваме јавно да се излезе да се каже која ќе биде, каков ќе биде составот на новата влада. Оно што во моментов не интересира, реков бројме денови, се уште немаме новата влада, во смисла што би се случило доколку не се формира влада. Може ли овај период кој што го поминавме некако да ни го објасните? Да. Дефинитивно, како што и самите кажавте, за Македонија ова беше еден период на големи искушенија на политичка сцена, кој што, за жал, веќе и предолго трае, како што кажавте, 2 години. Оно што е многу разочарувачки за мене е фактот дека само што фати некој прогресивен курс на развојот Република Македонија, само што почнаа работите да одат на подобро, само што почнаа да се спроведуваат реформи, почнавме да ги чувствуваме придобивките од тие реформи, се испостави дека на некој не му одговара таквиот начин, се почувствува засегнат на некаков начин и почна да прави неволи во државата. Но како и да е, да го оставиме настрана тоа, да зборуваме за она што е факт и фактичка состојба во Република Македонија. А тоа е дека во изминатите 10 години во Република Македонија дефинитивно се сменија вредносните стандарди во секоја секторска политика. Особено се сменија очекувањата на граѓаните на Република Македонија во однос на носителите на јавна функција, во однос на политичарите. Ако предходно вообичаено било или поминувале на избори, не знам, општи флоскули, празни зборови, мрачни сценарија, популизам, повеќе не е така. Народот се навикна да ја дава довербата на тие кои што ќе излезат со издржан концепт. Конкретни, реални проекти, со конкретна, реална програма. Таквиот начин на работа го наметна владеачката ВМРО ДПМН во изминатите 10 години. Значи, наметна еден нов начин на политичко представување, каде што политичарите даваат чесен збор и го остваруваат, и делата зборуваат за нив. Токму аргумент на тоа е и фактот дека во изминатите 10 години изборите во Република Македонија ги добива ВМРО ДПМН. Тоа е и текако резултат дека ваквиот концепт на работа е нешто што граѓаните на Република Македонија го препозна како за нив потребно и нешто што им гарантира во секој случај подобри услови за живот. Она што е актуелно деновиве, како што и вие самите кажавте, одбројуваме денови до новата влада, секакви коментари и аналитики се изнаслушавме од разни експерти. Јас лично сакам да верувам дека мандатарот во законски предвидениот рок ќе успее да предложи нов состав на влада пред собранието на Република Македонија. Искрено се надевам дека и верувам дека во Република Македонија постојат одговорни и мудри политичари кои што ќе дадат се од себе за да стават крај на овој политички циркус во кој што не доведе опозицијата. А секако притоа, имајќи ги во предвид
интересите на граѓаните на Република Македонија и почитувајќи ги принципите на Уставот. Значи, не по секоја цена. Но како и да е, неформирањето на нова влада, според мене, ќе не втурне во уште потежок период, во уште поголема политичка криза, која што убедена сум дека не му е од корист на никој, на граѓаните им е преку глава од ова што се случува во изминатите две години. И само за тоа по себе, на долг рок ќе го руши имиџот на Република Македонија во меѓународните односи, а истовремено внатре ни ствара таков стрес во секојдневното живење и ги прави граѓаните да се чувствуваат несигурни за својата иднина. Изборите поминаа, народот отворено покажа на која даде довербата. Сега очекувам и верувам дека мандатарот е исправен пред голем предизвик, но дека новата влада ќе биде првиот позитивен импулс во разрешувањето на политичката криза во Република Македонија. Има ли можност друг политичар да добие можност да формира влада доколку постоечкото некој што во моментот го има мандатот не успеа да ја формира? Има ли таква можност? Видете, според мене, граѓаните ја дадоа довербата, граѓаните одлучуваат во Република Македонија кој ќе ја формира владата. Граѓаните одлучија и на 11 декември 2016 година кој ќе ја формира владата. Сакам да верувам дека нема да се доведеме во ситуација каде што некакви други комбинаторики ќе бидат ставени на маса. Искрено се надевам дека нема да се воведеме во некаква во некаков преседан ситуација која што досега не се случила и која што Уставот не ја пропишува. Еве и самите размислете што тоа значи ако не ја формира владата тој што добил што ја добил најголема довербата од народот, кој треба да биде следниот на кој што треба да му се даде мандатот. И што ако и следниот не ја формира и до кога и до каде ќе оди таа приказна, бидејќи сметам дека тоа е една состојба која што никој не ја посакува и која што може само да не втурне во уште подлабока криза. Да е втурен државата во уште подлабока криза, се надевам дека и очекувам политичарите ќе бидат мудри и нема да дозволат тоа да и се случи на Република Македонија. Така и сега разговараме о типот што би било, кога би било. Да. Еве, како една варијанта? Што доколку не се формира нова влада? Значи, што следи понатака? Има ли можност и дали треба веднаш да се распишат нови предвремени избори? Доколку се распишат, кој ги распишува истите? Затоа што повторно имаме една ситуација за прв пат која што ни се случува, значи немаме председател на собранието. Имавме само еднаш пред нова година како им беа верификувани мандатите на сите пратеници, но не беше избран председател. Хипотетички да ги поставуваме работите, иако нели сакаме да веруваме дека на 29 јануари ќе се стави крај на сите овие прашања и размисли. Сигурно уставните експерти подобро ќе можат да го објаснат ова прашање, но јас очекувам доколку не снајде таква ситуација дека ќе се почитува Уставот и изборниот законник во Република Македонија и ќе се почитуваат правилата таму поставени за избор на пратеници во Собранието на Република Македонија. Тоа значи председателот на Собранието распишува акт во кој што се утврдуваат почетокот на изборните действија и со тој акт се утврдува и датумот на нови избори. Како што кажавте, ова дефинитивно не може да биде позитивен импулс, според мене, во разрешувањето на политичката криза, бидејќи имаме два моменти кои што во моментот се неизвестни, а тоа е нема избрано председател на Собранието и не е ни утврдено парламентарното мнозинство, што самото по себе може да не доведе до уште поголема криза. Да се надеваме дека 29 јануари ќе биде денот кој што ќе го паметеме како почеток на крај на политичката криза која што Македонија ја задеси овие две години. Така, сигурно ги следевте и тоа како изборите, сепак тоа ви е и работа, да речам. Што говорат математиките по изборниот процес?
Од она што го согледавме дека ВМРО ДПМН од прилика ги доби истите гласови кои што ги имаше и во изминатите нели изборни циклуси. Е сега што е со опозицијската СДСМ? Некаде од прилика околу 80.000 гласови се припишуваат на албанскиот електорат. Mm-hmm. Дали е тоа така или? Вака, според досегашните нели изборни процеси кои што ги имавме. Коментирајќи го исходот од изборите, не можам да не се навратам на периодот на спроведување на политичката кампања за овие парламентарни избори. Значи, вака од еден низ аналитичка призма гледано, што беше она што се случуваше? Опозицијската партија водеше една исклучително негативистичка кампања, обременета со омаловажување на противникот, лични понижувања, релативизирање на работата на владеачката партија. Значи, понижување во секој поглед, а воопшто не се занимаваше со објаснување на конкретната изборна програма и да го правеше тоа, го правеше во нешто многу малку и нешто многу општо. Додека пак владеачката партија ВМРО-ДПМН успеа да го задржи својот веќе воспоставен позитивистички курс за политичка кампања. Тие се држаа исклучително до својата програма, се држаа до елаборација на нивните проекти, мерки, се што предвидуваат во следниот мандат да реализираат. И во еден таков политички амбиент, кај што владеачката партија беше крајно оцрнувана и деградирана од страна на опозицијската СДСМ, сепак граѓаните се одлучија довербата да ја дадат на ВМРО-ДПМН. Над 450.000 гласови за коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН и покрај во констелациите, сите овие констелации кои што се случуваат во изминатите две години, сепак граѓаните се одлучија на кој ќе му ја дадат довербата и во кој веруваат дека може да им создаде подобри услови за живот. Што се однесува до 80.000, како што ја кажувате, или колку и да се, гласови од страна на албанскиот електорат, кои што отидоа на сметка на опозицијската СДСМ. За мене тоа е една акутна состојба која што, да речам дека сум и сигурна дека нема да се повтори, зошто така мислам, бидејќи ова што се случи беше како резултат на една чиста политичка манипулација од страна на опозицијската СДСМ. Значи, со некои популистички мерки, ветувања, успеа на некој начин да прелаже дел од албанскиот електорат и на тој начин да се стекне со одреден број гласови од страна на албанскиот електорат. Јас сум сигурна дека гласачите од албанскиот електорат наскоро ќе станат свесни што им се случи, ако веќе и не се свесни за тоа. Ќе станат свесни дека тоа што било ветувано од страна на СДСМ, прво е во моментот непотребно и не е необходно во Република Македонија, а после и технички неизводливо. Така што мислам дека таа една состојба која што, ето така, ја нареков акутна состојба која што не верувам дека повторпат би се случила. Така и во овие избори некако и како да се изгубија сите мали партии, остана оние поголемите, што би се рекло, ВМРО и СДСМ, помалите партии, ете, скоро ни пратеници да нема. Па да, ете, некои нели се одлучија да одат и сами на овие избори, да, кои што предходно секогаш биле приклонети на една или друга коалиција, но, ете, како да кажам, системот е поставен така да, веројатно, партиите по голема можност за да влијаат преку институциите на државата понатаму во мандатите има, доколку се представуваат како, еве да речеме, коалиции или така. Така. Сдружени коалиции. Да. И сега, не можам а да не споменам за оно што ни се случуваше како надворешно мешање во внатрешната политика во Македонија. Значи, ќе ги споменам Сорос, амбасадори, политичари,
Дури и лидери на албански партии, политички партии отидоа на консултации во Албанија, значи веднаш по изборите, тоа е факт. Колку надворешниот фактор влијаеше и може да влијае на една политичка ситуација или конкретно е во Република Македонија, и дали со формирањето на новата влада ќе се заврши кризата на Македонија, во Македонија? Во меѓународните односи постои едно правило, е тоа е дека поголемите и помокните секојаш наоѓаат начин да остварат влијание врз помалите и зависните, особено ако имаат нели потреба од тоа. Но тоа е се во ред се додека е на ниво на взаемна соработка, но во оној момент кога ќе ги помине границите и кога ќе почне некоја држава да се меша во внатрешните процеси на друга држава и да го руши со тоа интегритетот на истата, тогаш е тоа недозволиво. Особено соседните држави мора да се воздржат од мешање во внатрешната политика на држава сосед. Особено заради фактот дека со тоа ја нарушуваат стабилноста на цел регион во кој што се наоѓаат. И тоа како императив го поставувам и сметам дека ниједна соседна држава не смее да си дозволи такво право. Прашањето ви беше и во смисла дали со новата... Па ете, ги споменавме Сорос. Да. Веднаш, нели, кога имаше и протести дури пред Државната изборна комисија, нели видовме амбасадори кои што отидоа да. И во една и во друга, па дури и во Државната изборна комисија. Колко е тоа дозволиво? Да. Дали се тоа амбасадори или пак она што во Република Македонија се случува да и невладините организации беа многу активни во цел овој период и во цел овој процес. Одредени невладини. Одредени, така. Новоформирани, може да се каже слободно. Мојот став е дека невладините организации секако дека вршат една корисна улога во општеството, се додека се држат до својата мисија и визија. Во оној момент кога ќе почнат да протежираат одредена ставови на одредена политичка партија или заземаат страна во политичките констелации на една држава, а особено пак ако имаме во предвид дека се финансирани од некакви странски финансиски средства, тогаш тоа е недозволиво и тие повеќе не се на нивото на својата задача. Значи вршат да директно упат и во врз развојот на демократијата на Република Македонија. Значи истото го мислам и за представниците на странските држави во нашата земја и било каде, значи тие си имаат свој мандат и се додека си се работат и однесуваат во мандат во рамки на својот мандат е во ред. Во оној момент кога ќе излезат од таа рамка и кога ќе почнат да се мешаат во внатрешните процеси на одредена држава, тогаш е тоа недозволиво. Да, и покрај тоа што Република Македонија, покрај спорот кој што го имаме нели со Грција за името, сепак на меѓународно поле и со сите останати земји има одлични нели односи досега на сите полиња. Така. Е сега Америка имаме како највлијателна нели земја, еве имаат председател и инаугурацијата помина на Трамп, да. Но ќе ја запаметиме по протестите кои што се одржуваа. Нешто слично, не можеме да не забележам дека беше на Шарената револуција нели кој што имавме и во Скопје и во градови широм Македонија, дури во Охрид имавме од тој тип протести. Е сега, кој стои зад овие протести? Дали повторно го имаме Сорос? Зошто? Каде е заедничкото? Зошто на овој начин се искажува протестот? Затоа што од една страна имавме поддржувачи на Трамп, од другата страна ги имавме нели они кои што беа поддржувачи на Клинтон, најверојатно. Да, сигурно. Вака, мислам дека на изненадување на цел свет беше победата на Доналд Трамп. Така. А очигледно на особено негативно изненадување беше за демократите и за нивниот кандидат. Сигурни беа во победата на беа премногу комотни во победата. Можеби тоа го подпираа на фактот дека година дена претходно додека траеше кампањата, нивните анкети покажуваа нивно нели убедливо водство, но на денот на изборите се покажа дека не е се
Не е се така. Е сега, Доналд Трамп со својот неконвенционален карактер и реторика успеа на некој начин да ги освои американските граѓани, ветувајки им работи како враќање на суверенитетот кај народот или дека Америка треба да почне да се занимава со своите внатрешни работи, прво да биде пример за себе, а после пример за другите. Народот се закачи на тој концепт како нешто што веројатно во минатото им недостигало и му е даде довербата на Трамп. Е сега, некои во оваа ситуација, особено опозицијата и неизините финансиски подржувачи, се најдоа засегнати во целата таа ситуација. Јавна тајна е дека Джордж Сорос преку неговата фондација ја финансираше кампањата на Клинтон и сега и во 2008, така што предпоставувам, ете, одредени финансиски моќници кои што ја давале финансиска подршка на кампањата на демократите, имале притоа намера да остварат некоја своја агенда преку нивниот мандат подоцна. Но математиките излегоа дека не се така како што ги замислува и ги затече една состојба која што апсолутно беше неочекувана за нив. И што можеа друго да направат, освен да демонстрираат незадоволство? Мислам дека протестите се најмалку нешто што можат да направат, но се надевам дека сепак демократијата ќе надвладе и дека ќе се смират работите и дека председател Трамп ќе може да ја спроведе својата програма и она што го вети пред граѓаните на Соединетите Американски држави. Морам да кажам дека не очекувам дека ќе му биде лесно, сигурно дека ќе има еден тежок период, но очекувам да истрае под притисоците и да ја оправда довербата која што ја доби. Впрочем, сите ние очекуваме, нели, чекорите од неговите политики, особено за нас, е многу важно какви ќе бидат политиките спрема Балканот кои што ќе ги предложи. Па, веќе и првите чекори нели ги направи, амбасадорите веднаш ги разреши, ги повлече, ќе има нови. Да. Веќе и законот на Обама веднаш го повлече, значи најави Обама, и кер, да. Да, најави дури со подобри односи со Русија, што досега може би беше и невозможно Америка и Русија да соработуваат, но да се надеваме дека се тоа позитивно ќе влијае генерално на целата политика, нели светска политика, да. Затоа што овие големи моќници ја креираат во секој случај. Да, да. Но прашањето кое што се наметнува, дали соседнувањето на Трамп како председател на Америка генерално ќе се стави крај на лудилото со протестите кои што се случуваат? Сите очекуваат, мислам, ги имавме Србија, да. Ги имавме на исти сите принцип. Има, цел свет, мислам, има големи очекувања од мандатот на Доналд Трамп и тоа очекувањата на сите се особено во стабилизација на секој во регионот во кој што си се наоѓа. Ке видиме со оглед дека му предстои доста тежок период, ете, многу бурно му почна мандатот, ке видиме како ќе заврши. Да се надеваме на добри резултати и дека ќе почувствуваме добри вибрации, барем ние, овде во нашиот регион. Така, токму и ради тоа го правевме. Овој разговор, да речам, од типот да се одрази во Македонија, значи да имаме некој позитивен ефект од она што се случува и там. Да, имате уште нешто да, нова сакам тема. Да кажам, зошто се случуваат овие протести, основната причина пак каде лежи е во тоа дека конкретно во Соединетите Американски држави републиканците имаат политичка доминација. Значи, сега имаат и председател и имаат мнозинство во Сенатот и во Представничкиот дом. Значи, тоа е една состојба на политичка доминација на републиканците, една состојба која што особено ствара нелагодно за демократите и нивните финансиски подржувачи. Ете, и ова е еден, да речам, една причина зашто сето ова се случува во Америка.
Вие доаѓате од Министерството за локална самоуправа. Еве, од политиката ќе се пренасочиме нешто на нешто конкретно и секојдневно го работите. Може ли за поддршката која што имаат локалните самоуправи од владата и конкретно еве од Министерството, од каде што доаѓате, нешто за проектите на кои што може да аплицираат ли општините воопшто, ги користат ли тие можности да придонесат во буџетот кој што го имаат и да се направи нешто во општината? Како ви е досегашното искуство, колку се работи, колку се аплицира? Дефинитивно, локалниот развој е првично предиспониран од ресурсите на локално ниво, но во Република Македонија, во услови на едностепена локална самоуправа, значи, политиките на локално и на централно ниво се синергични и тие даваат резултат само ако се спроведуваат во поеден, да речам, во една иста линија. Не може да ги изолираме реформите и проектите кои што централната власт ги прави од локалната самоуправа, иако тие не се во нејзина надлежност, но придобивките и ефектите од сите тие реформи дефинитивно ги чувствуваат граѓаните на општините во Република Македонија. Дали општините аплицираат и колку аплицираат, какви се можности им се нудат, вака мислам дека многу често се општините критикувани, дека дали нема доволно капацитет или не исправени пред предизвикот за квалитет на услугата, не секогаш успева да го достигнат максимумот во тоа што го замислиле, но мојот впечаток е, следејќи го процесот на децентрализација во изминатите 10-12 години, можам да кажам дека итекако во едни многу деликатни и тешки услови локалната самоуправа во Република Македонија успеа да се издигнат и да бидат на ниво на задачата и да може да одговорат на сите предизвици кои што им предстојат. Вие знаете сите со какви маки се соочуваа во смисла на финансиска нестабилност, наследени долгови, па кадрова неекипираност, че за сето тоа треба време. За во 10 години тие да застанат на нозе, тоа значи дека тука тоа било резултат на взаемна работа помеѓу централната и локалната власт, за сега локалната самоуправа да е на ова ниво на кое што е. Не дека не може да биде подобро, секогаш може да биде подобро, но сакам да кажам дека еден позитивен тренд во развојот на локалната самоуправа како таква е забележлив во Република Македонија. Што се однесува до проектите, ете како еден модел преку кој општините може да повлечат одредени финансиски средства, значи им предстојат финансиски програми од донаторски средства кои што се застапени во Република Македонија. Понатаму тоа е една можност, друга можност е предпристапниот финансиски инструмент ИПА и трета можност е програмите од националниот буџет, така што општините ги користат сите овие можности. Сега за секоја подетална програма може по конкретни податоци да се што најмногу истакнат. Користат или што најмногу тоа најмногу користат. Да. Вака јас можам да зборувам она што е во делокруг на мојата работа, так. Односно што во кое што удел има Министерството за локална самоуправа. Значи, еве да спомнам една национална таква програма, каде што општините доаѓаат до средства преку конкретни проекти. Тоа е програмата за рамномерен регионален развој, која што се спроведува преку Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој. Во изминатата година, преку оваа програма се распределени нешто над 250 милиони денари или тоа е нешто над 4 милиони евра. Принципот за распределба на средствата од оваа програма е дека 70% од тие средства се за регионални проекти, 20% се за проекти за развој на села и 10% се за проекти за подрачја со специфични развојни потреби.
како се распределуваат средствата, се распределуваат спрема степенот на развиеност на планските региони, кој што пак степен на развиеност на секој 5 години се утврдува спрема утврдени критериуми и во моментот североисточниот плански регион е утврден како најнеразвиен, додека скопскиот е како најразвиен, што значи дека најголем дел од средствата одат во североисточниот плански регион. Во вашиот регион, југозападниот, Охридско-Струшкиот, отприлика мислам дека некои 400.000 евра беа наменети за регионални проекти во минатата година. Што секако дека тоа не се многу средства, но се позитивен импулс и општините ги користат за мечување, односно за здружување со други средства. Значи, исто така може да ги користат и може да се направат, да се спроведат добри проекти кои што на вистина ќе имаат влијание врз подобрувањето на квалитетот на живот на граѓаните во Република Македонија. Тоа е една програма од државниот бюджет. Програмата од ИПА, предпристапниот европски компонент, инструмент, Министерство за локална самоуправа е одговорно за втората компонента. Тоа се програмите за прекогранична соработка или како сега се нарекуваат во новите ИПА програми се нарекуваат програми за територијална соработка. Она што е многу важно тука да се потенцира е дека во изминатиот програмски период 2007-2013 година искористеността на финансиските средства кои што стоеле на располагање била нешто над 80%, што е сосема добро со оглед дека општините во истиот овој период, не само општините, сите апликанти, но најчесто апликантите се општини, невладени организации од планските региони и јавни институции. Особено е важно тоа дека во тој период од 7 години општините помина низ еден транзицијски период кај што истовремено соочени со предизвиците на повиците кои што се објавуваа за аплицирање на проекти, истовремено одеше и процесот на учење како тие тоа да го прават. И сега, после 7 години, може да кажеме дека со одговорност тврдам дека општините имаат изградено соодветни капацитети за да подготвуваат конкурентни, издржани и одржливи проекти. И факт е процентот на искористеност. 80%, тоа е навистина голем процент. Е, сега, еден важен импут во целата оваа работа беше фактот дека Република Македонија преку државниот буџет го обезбеди националното кофинансирање за овие ИПА проекти. Бидејќи кога аплицирате, вие мора да имате 15% учество. Значи, владата на Република Македонија, обезбедувајќи го ова 15% учество од страна на националниот буџет, ги поштеди сите апликанти од ваквата обврска. Значи, без разлика дали апликант е општина или е невладена организација или е јавна институција, националното кофинансирање беше обезбедено од државата и тоа е еден голем импут и големо олеснување за да може да се аплицира и да се спроведат овие проекти. Така, имаме и конкретни примери досега во информативните програми. Многу сме зборувале за проекти кои што ете и Општина Охрид конкретно ги има искористено, токму во овој дел меѓуграничните, конкретно да. Со Албанија, случајот, така да имаме заеднички проекти, да се надеваме дека и во иднина, нели, ке се користат. Отворен ли се уште овие проекти, можат, до кога може да се аплицираат во текот на следнава година? Да, значи, од 2014 има нови програми, нов програмски период, тоа е 2014 до 2020. И за овој програмски период, по основ на сите 5 компоненти од ИПА, се на располагање над 606 милиони евра. За втората компонента се на располагање околу 90 милиони евра, распределени преку програмите за територијална соработка.
Она што е важно за овој регион е тоа е програмата за соседство со Албанија и со Грција, но секако и програмата за транснационална соработка Балкан-Медитеран. Е сега со програмата со Република Албанија 12 милиони евра ќе бидат на располагање за проекти, а додека со програмата Македонија-Грција на располагање ќе бидат 45 милиони евра. Веќе со Република Албанија првиот повик и беше отворен. Тој траеше негде до почетокот на ноември. Во моментот се административни проверки и сите процедури кои што треба нели за да се дојде до крајниот момент на контрактирање на проектите, така што сигурно ќе има и друг повик се додека до на момент додека не се исцрпат финансиските средства. Да, но прашањето е дали ќе се исцрпа, да не се враќаат овие пари, значи добро е да се ги задржиме и да ги искористиме во целост. Тоа е многу важно. Поголеми ни се очекувањата сега. Значи, ако во еден таков период, каде што не беше доволно обучена администрацијата, апликантите воопшто, е да речам, успеавме да искористиме 80%, очекувањата ни се сега поголеми. Очекуваме најголемиот максимум да се постигне колку што е можно. Така. Само што би прашала во овој дел дали е тешко или лесно да се направат проектите, има ли големи процедури, се враќаат ли назад, има ли можност на дообработка или од кога ќе се достави тоа е тоа, или има можност сепак, што би се рекло, на поправен, оние моменти кои што се погрешени за да се исправат и проектот сепак да биде реализиран и одобрен. Да, па видите, има со секој повик за проектни предлози, како што го викаат, излегува и водиш за тоа како да се состави еден проект. Значи, правилата се толку детално елаборирани што верувам дека апликантите веќе ги совладале добро и успеале, научиле да ги пребродат тие такви пречки кои што може да им предстојат. Иначе, правилата се доста ригидни, деликатни, бидејќи има и голема конкуренција. Јас мислам дека некаде во процес на, може би пред административната проверка да може нешто да се побара дополнителен документ, ако не е доставен или слично, ама кога ќе веќе навлезат проектите во детална предметна евалуација, повеќе тоа не е можно. Значи, многу е важно во моментот да се следи мануелот, односно водечот за изработка на проектите, за да не се доведуваат до таа ситуација. И уште еднаш, ќе ги повикаме сите општини да си ги искористат сите Абсолютно, можности. Да. Сепак, на овој начин се добиваат големи финансиски средства, конкретно е за одредени проблеми кои што ги имаат да. Во местото и општината кој што ја покриваат. А мене би останува нели да ви се заблагодарам што денеска гостувавте во регионалната одва телевизија. Зборувавме малку политика, малку да. За проекти и за општините. Се надевам дека она што го чуа нашите гледачи им е од полза во секој случај, без разлика за којот овие две теми. Да. Значи, објаснавме или поразговаравме, подискутиравме онака за две многу значајни теми, може да се каже во овој период конкретно. Ви благодарам на вистина. Да. Ви благодарам и вас за поканата и се надевам дека ова ќе биде интересна емисија за гледачите на вашата телевизија. Ви благодарам, се надевам дека ќе се видиме повторно за скоро. Само уште еднаш да кажам, почитувани, ова беше емисијата Наша тема, на која што денеска зборувавме за политиката и за проектите на општините кои што имаат можност да ги добијат. Моја денешна гостинка беше Андријана Стојановска-Брамовска, магистер политиколог, но и државен советник за регионален развој во Министерството за локална самоуправа. Благодарам на вистина што не следевте и ви поканувам понатака да останете на Одва телевизија. Пријатно.